Привршуваат градежните активности за бетонирање на главниот влез кај градските православни гробишта во Кочани. Моментално се работи на бетонирање на стариот земјен пат кај гробиштата во должина од 150 метри. Се одвиваат активностите за бетонирање на главната стаза, бидејќи подолго време ова главна стаза ни причинуваше проблеми и на нас и на граѓаните кои го користат овој објект. Ова е последната фаза од бетонирањето, во остана още должина околу 30 метри. Градежните активности ги извршува комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани, а финансиските средства се обезбедени од собствениот буџет на комуналното јавно предпријатие. Тоа се средствата кои се од граѓаните за кои самофинансираат го одржувањето, кој донесе советот на општина Кочани од 50 денари за одржување, а тие средства ги пренаменивме за овие активности и ќе продолжиме понатаму со други активности. Има повеќе стази небетонирани, главни и споредни стази кои се бетонирани во градските гробишта. Со овој пат на граѓаните ќе им се олести пристапот до гробиштата. Од комуналното јавно предпријатие Водовод најавува дека ќе се асфалтираат и остарите делови кај градските гробишта во Кочани.